На 15, 16 и 17 мај во Центарот за култура во Тетово ќе се одржи меѓународната културна манифестација Денови на Илјо 2014. Домаќин на манифестацијата е Здружението за култура и уметност Илјо Антевски Смок од Тетово, а почетокот за сите три вечери е во 19 часот. Свеченото отворање на манифестацијата е на 15 мај. На првата вечер ќе настапат аматерскиот мешан хор при Здружението за култура и уметност Илјо Антевски Смок, Дарко Гавровски, Круме Спасовски и Атина Апостолова, како и групите Деница и Маестро од Скопје. Втората вечер со свој настап присутните ќе ги развеселат членовите од културно-уметничките друштва Браќа Гиновски од Гостивар, Мирче Ацев од Прилеп и Севдах од Врање, Република Србија. На третата вечер пак ќе настапат играорните групи при Здружението за култура и уметност Илјо Антевски Смок од Тетово, како и на културно-уметничките друштва Цветан Димов Скопје и Лапово Лапово, Република Србија. Генерални покровители се Министерството за култура, Собрание на Општина Тетово и ТТК банка. Покровители се АД Лирак, Макси Дойл, АД Тетекс, Ателје за мода и дизајн Маникино, Инфографика и Амада Тетово. Медиумски покровители се Радио и телевизија КИС. Картите може да се набават во Центарот за култура. Цената е 100 денари за во партер седишта и 50 денари за седишта во галеријата.